Кочанското комунално предпријатие Водовод набави возило метларка, економична машина со која ќе се одржува хигиената на јавните површини. Според информациите на стручните служби, возилото има независен погон на 4 тркала и може да работи на поголеми нагорнини. Системот за чистење е составен дел од две предни странични четки, а поседува и вакуумски вентилатор, што дава можност за вшмукување на поголема количина отпад, но и можност за собирање лисија преку посебно црево за вшмукување. Возилото работи тивко и има капацитет на чистење од 26.000 метри квадратни на час. Соопшти Андре Киров, директор на комуналното јавно предпријатие Водовод. Возилото за метење на улиците и на јавните површини, Водовод го обезбеди со собствени средства. Тоа ќе овозможи зголемување на опфатот на површините што се одржуваат, подобрување на јавната хигиена и ќе биде замена за 8 до 10 работника. Планирањето на Кочанското јавно предпријатие кои произлегуваат од потребите се однесуваат на обезбедување на камион, кипер, ѓубрарка до 10 метри кубни, трактор со дополнителна опрема за одржување на комунална хигиена и зеленила, како и цистерни за мијење на улиците.